Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Анкета на Радио Илинден Мелбурн. Зашто би донирале пари? Хуманоста е одлика на секој граѓанин. Иако луѓето немаат доволно пари, сепак на свој начин сакаат понекогаш и да помогнат. Пари се донираат за спасување на нечиј живот, за изградба на некоја црква. Многу хуманитарни настани, многу хуманитарни манифестации се организираат во Македонија, со цел да им се помогне на оние на кои што им е најпотребно. Дали тоа било деца без родители, болни, загрозени социјални семејства. Понекогаш пари се собираат за изградба на некоја црква, за обнова на некој манастир. Но да видиме, зашто најмногу македонците донираат пари? Се почесто се бара од нас како совесни граѓани да донираме по некој денар за обнова на некоја црква, за спас на некој живот или пак за донации во здравството. Да чуеме зашто би донирал пари просечниот македонец, иако тој нема доволно, секогаш е спремен да помогне. Првенствено во здравството. Катастрофа, немаме коли, немаме оно болнине кои ги транспортират за загревото се. За едукација на други луѓе. И па за децата без родители. Да имав моментално за трескави збите донирал манастирот, за тие што им е се најпотребно. Би ги донирал за деца без родители. За здравие, за верба, за изградба на нека црква или пак за помош на загрозените категории, најчесто даваат пари кога се во прашање донациите. Македонците од секогаш сакале да помогне во тешко. Така било, така и ќе остане.